Здраво. Денеска решив малце да искочам на тераса. И од тука да ви прочитам една приказка. Малце се гала. Малце има галама од надвор. Ама мислам дека нема да ни смета. За денес приказната се вика Царевото ново руго. Си беше еднаш еден многу вообразен цар, кој сакаше да се соблекува, да се облекува според последната мода. Еден ден во неговата палата дојдоа двајца измамници, кои му се представија како шивачи. Според нивните приказни, тие можеле да искаат чудесна ткаенина која била сосема невидлива за очите на будалите и за оние кои не се достојни за нивната титула. Колку убава идеја, ја сакам оваа ткаенина, си помисли царот, во исчекување да ги открие неговите неспособни дворјани. Веднаш нареди на шивачите да им бидат дадени сите пари што им се потребни, за да ги купат потребните материјали и да им се отстапат простории за работа. Кога двајцата измамници ги наместија нивните разбои и се преправаа дека работат. Секој ден бараа пари, но на разбоите немаше ништо. Императорот го испрати неговиот главен советник да види докаде напредува работата, а сиротиот човек не можеше ништо да види. Не можејќи да ја признае вистината, бидејќи се плашеше дека ќе биде сметан за недостоен за неговата титула, тој се врати кај неговиот господар и го извести. Рувото е во најнова мода, неверојатно префинето за секоја пригода. Поминаа уште неколку дена и царот кој стануваше сељуб полјубопитен испрати друг великодостојник, кому му се случи истото нешто како на главниот советник. Повторно низ палатата се ширеат приказки за магична ткаенина и на крајот тие приказки станаа главна тема и во градот. Конечно царот реши лично да провери докаде е неговата магична облика. И им нареди на неговите најверојатни, најверни дворјани да го придржуваат кај шивачите. Меѓу нив беа и првиот советник и великодостојникот што претходно беше испратил. Кога стигнаа пред празните разбои, тие обајцата ги повторија нивните пофалби. Но царот беше сосема вчудовиден, затоа што не можеше ништо да види. Што мислите, ваше височество? За оваа префинета ткаенина, за овие прекрасни бои, го прашаа двајцата измамници. Не сакајки да ја признае вистината, царот им одговори. Неверојатно. Морам да признаам, жими мустакјов мој. Утре на парадата ќе го носам овој преубав крој. Цела ног двајцата измамници се преправаа дека кројат и шијат и следното утро тие се појавија пред царот со невидливото руво. Царот се соблече и ги остави да му го облечат новото руво. Тој беше подготен за парадата. Со звуците на трубите и тапнежот на тапаните, царот парадираше пред толпата луѓе кои беа нестрпливи да го видат неговото славно ново руво. Никој не можеше да го види, но сите извикуваа, колку е убаво! Само едно дете извика, гледајте, царот е гол! Дури тогаш, сите па и самиот цар ја сватија вистината, но парадата мораше да продолжи до незиниот крај. Фала многу, се гледаме утре. Чао.